Блер им река, за јавноста најмалку познат од тројцата кандидати за иден шеф на државата. И пред изборите не беше многу експониран со исклучок на повремените гостувања на медиумите, а и по официјалниот старт на трката, поддржан од Алијансата за албанците и БЕСА, избра да води немногу голема кампања, повеќе фокусирана на средби со граѓаните. Кој е Блер им река, кој изненади со слоганот "Река за Републиката" како концепт за сите граѓани? Во биографијата пишува дека е роден скопјанец кој за неколку седмици ќе наполни 59 години. Соседите во скопската населба Бутел го пишуваат како фер човек кој би бил добар шеф на државата. И тој, како и Пендаровски и Силјановска Давкова и универзитетски професор, експертиза му е меѓународното право. Во моментот е дел од Универзитетот на Југоисточна Европа, но не е се теорија во професионалниот живот на река. Во неговата кариера е запишано дека бил амбасадор на Македонија во Европската унија во периодот 2006-2010, кога земјата меѓу другото доби и препорака за старт на преговори, статус што се уште важи. Пред почетокот на трката најави модерна кампања. Нормално дека освен класичните медиуми, ќе се концентрираме и у социјалните мрежи. Падна и селфи за социјалните мрежи. Од дипломатот и професор Река до кандидатот Река, поддржан од партии со силен етнички предзнак. Трансформацијата брзо се случи. Да, дојдено е време. Дури сме задоцниле. 40 години во комунизам ни кажуваа дека не е време за претседател албанец. 30 години по комунизмот и натаму ни кажуваат дека не е време за претседател албанец. Па дури и овие кои се во бараките на неколку метри од тука велат потребни се уште 20 години за претседател албанец. Верува дека ќе се пласира во вториот круг, верува дека етничките албанци ќе гласаат за него, а не за кандидатот на владеачката коалиција Пендаровски кој е поддржан и од ДУИ. Ако албанците не знаат за кого да гласаат, тогаш се е залудно. Би ги повикал да гласаат со своето срце, да гласаат совесно. Истовремено бара и поддршка од македонските избирачи, без кои очекувањата за влез во вториот круг се само празна надеж. Мојот концепт ќе биде привлечен за сите граѓани, без разлика на националноста, затоа што јас предлагам универзални вредности кои што до сега недостасува во политичкиот живот на сега веќе Северна Македонија. Така да ја мислам дека граѓаните ќе го поддржат мојот концепт за една подобра Македонија. Анкетите покажуваат дека Река заостанува за двоецот Пендаровски-Силјановска кои важат за фаворити. Сепак, гласовите што според истражувањата ќе ги добие професорот од Штуловиот универзитет во првиот круг ќе бидат доволни за да ја направат помала разликата меѓу другите двајца професори кандидати, а со тоа и поинтересна втората рунда за избор на петиот претседател на Македонија. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.